Македонија бетер и од Бангладеш. Земјава не е ни во првите 100 според планот за заштита од ковид-19, покажува последниот извештај на Форбс. Дури и Лаос, Камбоџа, Парагвај, Бангладеш, Иран, па и изворот од каде сѐ започна, Кина, се побезбедни земји, споредено со Македонија. За ова денеска алармира лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, Христијан Мицкоски, за поразителните бројки, но и рангирањето на Форбс, вината ја гледа во Заев, Спасовски и Филипче. Опасната неспособност на владата на Заев, Спасовски и површноста на Филипче не доведе до катастрофални резултати. Секој ден бележиме троцифрена бројка на новозаразени, а Филипче и Заев глумат нормалност. Балканските земји Србија, Хрватска, Босна и Херцеговина и Словенија, според Форбс, се подобри дури и од светските сили, Русија и Америка, додека Македонија никаде ја нема. За разлика од нас, повисоко на оваа листа, како побезбедни се оценети сите земји од регионот: Грција, Србија, Бугарија, Црна Гора, Хрватска, Словенија. Македонија е оценета дека не е безбедна. Најбезбедни држави на планот за заштита од пандемијата од коронавирусот е Швајцарија, додека најопасно е во Јужен Судан, покажува листата на Форбс. Податоците се базираат на повеќе од 11.000 информации во сферите како што се ефикасност на карантинот, мониторинг и откривање на заразени, стабилност на здравствениот систем и ефикасност на владата. Првите места ги зазедоа Швајцарија и Германија, поради силната економија и внимателноста за време на олабавувањето на мерките. Третото место му припадна на Израел, на четврто е Сингапур, пета е Јапонија, Австралија е на шестата позиција. Кина, на седмото место, е многу подобра од САД, кои Форбс ги смести на 58-то место. И втората светска сила Русија не котира добро на листата и се наоѓа на 61-вата позиција.